Спомнавме силимарин, тој не е единствениот хепатопротектив или помошник во оваа ситуација. Значи, уште поефективни се комбинации на силимарин со артичока. Артичоката е доста позната во медитеранската исхрана, меѓутоа и овдека е се попозната и се користи и во препарати, па дури и во рецепти во исхрана. Ќе бидам искрен, не сме ние така далеко од Медитеранот, а имаме и добра кујна. Така да, оваа артичока има значајно холеретично дејство. Значи, таа има многу добра способност да го зголеми лачењето на жолчка, која што е многу важна, односно на жолчни киселини, која што е многу важна за да ги намали нивоата на холестерол и триглицериди во организмот. Тоа е од критична важност меѓу другото за замастувањето. Така да доколку нема во препаратот кој што го користи господинот, убаво е да земе комбинација во која што покористи силимаринот, химија и артичока. Има и виќе како додаток, како суплемент. Апсолутно, суплементи дискутираме сега. Не излегуваме, се уште сме во рамките на суплементите, не одиме во лекови. Има и други работи што се важни. Важни се и цинкот и селенот. Значи, олигоелементи кои што при заболување на црниот дроб се драматично намалени. Значи, статистиката покажува дека паѓа нивната концентрација, а се многу важни не само како антиоксиданти и двата, туку цинкот, поготово и како имуномодулатор. И тоа се и како важен детокс за одредени токсини од некои лекови. Така да, тоа се елементи што може значајно да помогнат во стабилизација. Цинк обично зборуваме за концентрации од околу 10 милиграми на ден. Покрај селенот од антиоксидантите не треба да ги забравиме и витамините од Е групата, популарни во други препарати што немаат врска со црниот дроб, меѓутоа и во оваа ситуација наоѓаат примерно во оваква една комбинација од силимарин, артичока, цинк, селен и витамини, добиваме посеопфатна заштита. Треба да бидеме упорни барем неколку месеци и да видиме каква е ситуацијата. Меѓутоа, при тоа, ако ние продолжиме да се однесуваме во ист стил како што сме се однесувале, нема да биде доволно да ни помогнат.